Агенцијата за вработување заедно со Министерството за труд и социјална политика, потпомогнати од Светска банка, овозможува субвенционирано вработување од траење од 6 месеци, зависно од степенот на образование, и зависи и сумата која што исплаќаме према компанијата за исплата на бруто плата. Значи, 14.000 денари и 900 исплаќаме за лица кои што се со средно образование, значи, или до средно образование, и за лица кои што се со високо образование 17.000 денари во вид на бруто плата. Дополнително даваме стимул на компанијата во висина од 5.000 денари за секое вработено лице, бидејќи оваа категорија на лица има потреба од повеќе прилагодување, од повеќе време да се прилагодат на работниот процес и на крајот да бидат нормално успешни вработени, односно задоволни лица кои што примаат соодветна наместа со својата работа. Јас се надевам дека овој оглас што го објавивме минатата недела ќе има доста интерес како, пред се кај компаниите кои што ќе се одзват да бидат пред се социјално одговорни компании, значи кои што ќе вработат лица од оваа тешка категорија на за вработување, бидејќи тоа се лица кои што се повеќе години невработени, односно кои што немаат работно искуство или не се вклучени во работен процес и на крајот нормално успехот се гледа преку тоа колку години останува во компанијата и дали компанијата е задоволна од тој работник.